И покрај тоа што нафтата и бензините се приближуваат кон границата од 2 евра за литар, такси и превозниците од Кочани се уште не ги минуваат цените на такси услугите, односно превозот. Стартната цена на такси превозот за сега останува на 70 денари, а за секој поминат километар се доплаќа по 15 денари. Но зголемување на цените на превозот најверојатно ќе се случи наскоро, со оглед на тоа дека такси компаниите во соседните општини веќе ги покачија цените на услугите поради секојдневното покачување на цените на нафтените деривати. Цената на стартот би требало да следи цената на литар нафта, односно дизел, а таа се движи над 100 денари. Се поскапите енергенци негативно влијаат и врз обемот на работа, бидејќи граѓаните се поретко се одлучуваат да побараат такси превоз, а при намален промет се намалуваат и приходите. Соочени со реалноста која не им оди во прилог, такси компаниите денови веќе одржат состанок со цел да се бараат соодветни решенија кои ќе бидат прифатливи за двете страни. А какви ќе бидат решенијата, засега тешко може да се предвиди, бидејќи зависат од многу фактори.